Од 2 до 12 октомври во Битола ќе се одржува 23-то издание на Интернационалниот фестивал на класична музика Интерфест Битола 2014. Интерфест беше најавен со концертот во католичката црква во Скопје, концерт на барокна музика на кој настапи уметниците од Белград Данило Новаковиќ и Лана Јеленковиќ. Фестивалот свечено ќе биде отворен со комичната опера Така прават сите од Моцарт, а во реже на Цветан Стојановски, под диригентска палка на Саша Николовски Гумар, а сценографијата е на Зоран Николовски. Настапуваат солистите и оркестерот на македонската опера и балет. Концертот ќе биде на 2 октомври во Народниот театар во Битола од 20 часот. Програмата е распоредена на 11 фестивалски вечери и ја сочинуваат 13 до 15 концерти и музичко-сценски приредби. Следните неколку денови ќе бидат одржани концертите на Марија Гьошевска на пијано, Александро Кроста и Надија Теста од Италија, Алтан Залај од Унгарија, Василиј и Николај Герасимец од Германија, Кристоф Бирнацки од САД и Огненка Герасимовска од Македонија, Валерија Занини од Бразил, Алфредо Натили и Мојра Мишелини од Италија, Лука Лучини и Матео Фалони од Италија, Елоиза Касио од Италија. Фестивалот ќе се затвори со концертот на реномираните изведувачи од Македонија, Олег и Ана Кондратенко и Марија Вршкова. Битолскиот театар, како врвен македонски драмски ансамбл, традиционално учествува на секое фестивалско издание со своја премиера, па така и оваа година во рамките на дополнителната програма на 5 октомври ќе биде изведена представата Иванов од Чехов, а во реже на русинот Александар Баргман, а во Охрид на 10 октомври ќе биде изведен концертот на Елоиза Касио од Италија и на 11 исто така во Охрид концертот на дуо Лучини Фалони. Во изминатите 22 изданија на фестивалот се одржани преку 500 фестивалски настани на кои настапија врвни уметници и ансамбли од 50 на земји на Европа, Азија, Северна и Јужна Америка, Африка и Австралија. Со своите врвни уметнички дострели придонесува за растежот на културното живеење на Битола и Македонија, но и за афирмацијата на македонската музичка култура во светот. Фестивалот се одржува во извонредно акустичните сали на Битола, во Завод и музеј, во Дом на Арама, во Народниот театар и во Центарот за култура.